Луѓето со различна етничка и верска припадност во Македонија не може да се доближат едни до други, затоа што помеѓу нив стои недоверба. Со малку труд, недовербата може да се претвори во доверба и да ги сближи. Откако ќе стекна доверба и подобро ќе се запознаат, ќе свата дека она за кое што мисла дека ги разделува, сушност ги сближува. Тоа е вербата. Победи ги предрасудите. Кампања за меѓуетнички и меѓурелигиски соживот.